До крајот на оваа недела ќе заврши асфалтирањето на пристапниот пат до Перчачка маала во селото Моштица во Македонска Каменица. Фирмата изведувач на асфалтирање работи интензивно, а во прилог на работата се и добрите временски услови. Се асфалтира веќе неколку дена активно изградата на локалниот пат во село Моштицка до Перчачка маала, кој што е во должина од 2,5 километри. За изградата на овој пат општината е една меѓу првите која што обезбеди финансиски средства од Светска банка како грант во оние што се 260.000 евра, кои што се наменети за рурален развој на општините. Освен до Перчачка маала, пред извесно време со неповратни средства се асфалтираше и патот до Саравска маала во селото Саса. Но во меѓувреме за асфалтирање се подготвуваат и други локални патишта во Каменица. Покрај овој проект, општината паралелно работи и на подготвување на тендерска документација за асфалтирање на уште неколку мали локални патишта во селските средини, за да држиме до ветувањето кое што го дадовме дека практично до секоја маала во селските средини ќе имаме изграден асфалтен пат. Инаку, средствата во висина од 260.000 евра се обезбедени од ИПА фондовите преку Министерството за финансии. Македонска Каменица е една од првите пет општини во државата која ги искористила овие неповратни средства за рурален развој.